На председателските и на парламентарните избори, електоратот недвосмислено се одлучи за промени. Па така, добивме промени на местото на Стево Пендаровски, дојде Гордана Силјановска-Давкова, која вчера кажа дека нормално ќе го признава договорот од подпишан во Преспа. Значи, она една мала шминка што беше со наместо Северна Македонија, Македонија беше само за една употреба. И денес като знаваме дека нов председател на Собранијето е Африм Гаши, кој доаѓа на местото на Талат Чафери, уште да се формира владата, па нели на местото на поранешниот премиер Ковачевски да седне новиот очекуваниот Христијан Мицковски, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ. Тука во студиото со нас е аналитичарот Иво Ранджелович, со кого ќе поразговараме за се она што не очекува во наредниот период, а е поврзан или со формирањето на новата влада. Добро утро. Добро утро и благодарам за поканата. Се обидов нели да бидам малку смешен во најавата, веројатно неуспешно, и да кажам дека народот бараше промени, но дали на вистина ќе добие промени? Или само промена на функционерите на ликовите од една страна во друга страна? Имаше една позната во тој контекст неформална, да кажем, теза, тоа е дека во Америка често се менуваат политичките партии на власт, но политиката е таа. Така и кај нас во некоја негативна конотација, за жал. Пајде да почнеме со тоа што е важно, да кажеме, пред се за гласачите на ВМРО-ДПМНЕ, би рекол, бидејќи огромна беше победата, комфорна, доста, очигледно и во составување на владата. И сметам дека постојат две многу важни работи. Првата е која го оправдува секако легитимитетот на новата влада и на председателката, а тоа е првото договорот од Преспа, бидејќи ова огромно гласачко тело, односно голем број на гласови која доби оваа партија и председателката Давкова, се изгради, се темелеше врз тезата дека ќе се ревидира договорот, дека ќе седнеме на маса, ќе избориме нели по добри услови, што и не звучи навистина лошо и за оние кои не се гласачи на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа, како оди времето, се гледа дека сепак таа реалност некако се прифаќа или се најавува дека ќе се прифати, што не, на некој начин... Фатено со вчерашното сообщение, да, на Давкова. Што не е, навистина, политички не е лошо. Тој веројатно договор треба да се прифати кога веќе не можете да го промените или не сакате да го промените. Техничка можност постои секогаш за се во политиката. Дури имаше и одредени тези на председателката кои најавуваше преку какви иницијативи би можело да дојде до евентуално такво нешто. И сметам дека оно што ќе биде доста храбро, доста тешко за оваа институција председател, како ќе се оправда пред своите гласачи конкретно, па подоцна и пред останатите во тој дел. Бидејќи доколку таа е реалноста, тогаш зашто не замајувате, нели, пред тоа дека реалноста може да се промени? Мислам, ова е веќе познато во јавноста и се надевам дека некако ќе спласне и дека таа реалност би требало веќе да живееме и да не збориме за тоа. За жал или за среќа, реалноста е таа и очигледно доколку не сакате или не можете да го промените тоа, веќе убаво би било и да не зборите за тоа или да во најмал рака да не провоцирате за истото. И втората теза која би сакал да наметнам, а таа е во делот на едно од најважните фактори за доаѓање, односно паѓање на Социјалдемократскиот сојуз е сервилноста кон албанскиот фактор генерално, односно кон ДУИ конкретно. Ово што го гледаме околу собранијето, бирање на председател албанец, односно од албанска партија, тие ресури и така натаму, никако не постои дисконтинуитет на истото. Значи, дали бил Африн Гаши или Талја Џафери или утре некој трет, не менува во символиката. Значи, и тука ја погазувате на некој начин таа битна компонента легитимитет, кој, доколку не извлечете поука о тоа како социјал и зошто социјалдемократскиот сојуз падна меѓу другите работи и ради ова, ќе ви биде многу тешко да... Таа перцепција која се створи во јавноста. За мене лично најглавно, особено во последниот период, бидејќи некако се подзаборави и ова со името, предизборите и нели сите тие моменти. Имаше пандемија, па се смени да, правилата. Да, и некако да, сривилност кон албанците беше во прв план. И сметам дека тоа се две тези, две теми, две компоненти кои ќе го нишаат, да кажеме, и кредибилитетот и легитимитетот на новата власт и председателката, и ќе треба да издвојат време
и стратегија како да се, односно како да му сервираат сега на народот и на јавноста ова вчера беше сервирано името на Африм Гаши однака да. Од нево по во ребро, немаше некоја стратегија тоа да се обмисли. Ако добро се сеќавам, нели Африм Гаши беше тој кој ја пееше албанската химна во собранието, кога на една, како да кажам, полутајна седница беше избран за председател на парламентот Талја Џафери и тоа се случуваше пред 7 години во ние драматични моменти, пошто дојде до ној упад во парламентот кога поголем број на граѓани хулигански се однесуваа во законодавниот дом и кршеа нели и ова, тоа се нели оние познати случувања кои се останати за во меморијата како 27 април, број лица беа и уапсени, и осудени за тоа, и одлежаа затворски казни. И сега, од истите тие се бара да го прифата тоа. Видете, јас сум го кажал ова повеќе пати во моментов, не само во моментов, туку изминативе, ајде, 5-16-20 години, албанската политика во Македонија се рани на некој квази национализам, односно тоне во некаков непотребен национализам и тоа е некоја стратегија врз која добиваат гласови. Квази сепаратизам, ја би го кажал. Па, може како и така. Јас сепаратизам во обид. Искрено, не гледам некоја голема разлика во овие индивидуи, во нивната цел и замисла. Меѓутоа, оно што сум малку зачуден е искрено таа комфорна победа на ВМРО ДПМН му возможи баш ова да не го прави. Вие немате потреба да ставате председател на собранија да биде од албанска партија, односно да покажете пред народот дека за се ова што падна предходната власт, еве ние дојдовме, ни дадовте комфорна власт, може би ќе стане апсолутна како тргнало. Тоа ви дава една таква комоција да вие немате потреба се справувате со вакви работи. Јас не велам да не влезе албански партнер во владата. Или да се земат помалци или повеќе ресури. Меѓутоа, пристапот, символиката, пораката која ја праќате кон јавноста, за жал истата што ја праќаше Социјалдемократскиот сојуз. Со тоа што Социјалдемократскиот сојуз беше на некој начин ставен во тесно, имаше 42-3 пратеника и владата им беше на стаклени нозе, односно формирањето на влада беше на стаклени нозе. Така што зависеше од Демократската унија за интеграција. Да, не дека сега тоа ги оправдува нешто, меѓутоа се видовме како тоа се испостави подоцна, меѓутоа сега оваа комфорна победа која веќе носи 62 пратеника де јуре што се вели, дури и влегувањето на знам, вас ми нуди една апсолутно комфорна позиција, немате потреба да влегувате во вакви циркузи. Они се пофалија дека, циркузи. Но ние 58 почетни што ги добија на изборите, дека обезбедели уште најмалку четворица, така не знаеме кои, но некој дека имаат 62, и тоа е повеќе доволно, нели? Така е. Така ми се сметам дека многу поелегантно, по-джентлменски можеше да се изигра ова, дури при некоја реконфигурација на владата подоцна да се стави некој Африм Гаши на собрани и така нато, меѓутоа на стартна позиција да биде еве на изгласавте, дојдовме и испорачавме уште во старт. И искрено не сум во партијата, не знам која е целта на таа стратегија и тие преговори, меѓутоа во очите на јавноста реално боде очи, навистина боде очи. Дали била тоа Талја Џафери, Африм Гаши, ќе повторам, тотално небитно и за гласачите на ВМРО на СДСМ. Да, но символиката е битна, сакате да кажете. Символиката е присутна. Сега, исто така, според тоа што неофицијално се говори, дека коалицијата Вреди Влен ќе добие 5 министерски места, плюс вице-премиер во идната влада на предпоставуваме Христијан Мицковски. Додека пак од знам, ќе добијате 2 министерски места. Од 20 вкупно 7. Чува да ке коалиционите партнери. Много е тоа, малко е тоа. Лично се да сам... Генерално сметам дека тежината на тие министерства е помала во однос на оние кои ги задржува, нели ВМРО ДПМН. Конкретно нема да биде лесно за знам доколку ја добијат правда. Е тоа како би сакал фрла коста посебно да зборуваме за тоа, па ако може прво да го довршиме па после. Да, нема проблем. Останативе министерства не ајде да не ја релативизираме нивната тежина, за мене лично мислам дека здравство е на пример може најважното практично кажано министерство во државава. Оно што е проблем е што Влен не е партија. Влен е коалиција од 4 партии, ако не се како некоја соцвездија, да речеме, на албански партии,
каде што имаме судри на суети, и тоа тек ќе го видиме на терен со текот на времето, и каде што сега тие министерства мора да се делат помеѓу нив за секоја суета да биде задоволена. Практично влегуваме во некаква технократија во тој дел на расфрлање на министерства, а сепак има тука некои важни министерства, како што го напоменал здравство, каде што ни треба практичен лик, како да кажам, да се справи со нешто што граѓаните на вистина... Наводно, се уште не е сигурно, само да појасниме, Министерството за здравство наводно ќе го добие на раководење некој од коалицијата. Токму така, никако тоа здравство стана како најинтересната пара за подкусрување кога се формираат влади и коалиции, да се даде конкретно кон албанскиот фактор. А не спорно е тоа дали ќе го земе Албанец или Македонец, колку што е спорно дека праксата веќе покажала дека тоа тешко оди. Значи, можеби таму ни треба повеќе техничко лице, одошто некаков политичар, лидер на партија или не знам што. Бидејќи, ќе повторам, здравството во моментов е можна поважно и од економија и од правда. Граѓанинот сака правда, не сака корупција, се тоа. Меѓутоа, се са тоа некои луксузни проблеми на едно нормално општество. Ние немаме основни овде, елементарни услови, би рекол, за достоинствен живот, а здравството е токму тоа, го тангира граѓанинот во секоја смисла на зборот, и доколку се, ајде да кажеме, промаши човекот овој пат, мислам дека ќе оди на конто на ВМР ДПМН. Така да во тој дел тука ја гледам само таа, тој судри на суети во самиот влен, многу тешко ќе функционира. И тоа може да доведе до, нели, затоа ја бара ВМР таа 62-ка како првика, затоа и го зима, знам, за утре при евентуален излез на владава или да не бидат уценувани доколку од објективни околности се распадне влен како коалиција или некој излезе од таму, па или да кажеме, нели, им прави проблеми, оценува и така натаму. Тоа што го правеше дуј кон СДСМ. А и кон ВМР во изминатата. Ово претходна, да. Постава, да. Добро, значи, сега го не имаме дуј, ги имаме влен, вие рековте дека тоа е коалиција на суети. Што ја знам? Тие добиваат, значи, тоа е една најмладата партија во Република Македонија. Може ми помлади, но најмладата која ете влегува во парламентот. Бившо СДСМ, СДСМ вистинска, која ете сега ќе добие Жежок Врел Костен во рацете да се справува со најнепопуларното прашање, тоа е корупцијата. Можат ли тоа тие да го направат? Па пред се, секоја че за резултатот, нели, која го издвои оваа партија, за толку нова партија, иако добар дел од контурите на тој успех се исцртани од незадоволните луѓе во Социјалдемократскиот сојуз, односно гласачи на Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа некако се издвои како некоја си левичарско-центристичка партија со некоја мала нота на антиестаблишмент пред се во харизмата на лидерот. И сметам дека за разлика од левица преземаат голем ризик, а тоа е влегување во било која власт, во случајот со ВМРО ДПМН, особено да земете правда во момент кога народот очекува премногу во тој сегмент, може или да ве донесе на дното и да се вратите онаму каде што сте биле, или нели да ви возможи шанса да станете гигант во македонската политика. Токму борбата со корупцијата од бројни екети е нотирана како главна желба, како главен проблем на граѓаните, што е прв пат во историјата, секојаш било економијата, па едно време беше и евроинтеграција во фокус на унијата, не, сега се е тоа во втор, во трет план. А во првиот план е борба за корупцијата, што значи дека оваа власт буквално својот добар рейтинг ќе го зависи, ќе зависи добриот рейтинг од како тоа ќе се справат со корупцијата, а ете можеби нели она министерство кое е клучно за ние судски и правосудни реформи и сето она што се најавува и што го правиме ние 30 години неуспешно, го давате на коалицијскиот партнер кој е нели трет играч во владата. Сметам дека првиот, да кажеме, првата препрека би била дефинирање на што е тоа корупција и како треба да се постапи во самата власт, да не биде таа селективна, да се утредна или подредени нешта и да нема мешање на владините политики во однос на тој дел, односно да се обезбедат услови за некоја си правда. И мислам дека доколку е разумна, ајде да кажеме, политички разумна, оваа партија конкретно знам, доколку дојде до некакви недоразбирања и гледате дека не можете да го институционализирате тоа, таа борба против корупцијата, би требало да излезат од владата во истиот момент. Бидејќи се друго ќе се одрази на партијата. Тие тези
ние сме минорни, релативни во оваа влада со толку пратеници, не паѓаат. Бидејќи, меѓу другото, гласачите кои го дадоа својот глас за знам, е поради тоа што има доста и од ВМРО СДСМ. Абсолютно. Да, значи очекуваат нешто сосема трето. За разлика од нив, ќе повторам, Левица веројатно ниту била поканета за преговори, меѓутоа и да била, предпоставам, ќе одбиела, бидејќи својот... Се чувствуваат комотно една. Така, и својата популярност, односно стратегија, била на тоа да не влезе во одредена власт, бидејќи знае дека доколку влезе, веќе немате со што да се правдате. Просто замалијава. Да, да. Значи, и сега колку е ова паметна од страна на Блин или не, не знам, ќе видиме, може на знам. Може би ќе беше подобро да се зборам од партиска гледна да точка. Да издржат во опозиција. Или да земат некое релативно поневажно министерство, каде што и прстот не би се вперувал кон нив. Но да почекаме да видиме. Ќе видиме како ќе изгледа сето тоа понатаму. Амбициите во политиката и ке политичарите секогаш се дели на максимум. Така е. Редко кога мудроста превладувала во тие работи. А ева му пред крај на нашиот разговор да... До сега зборувавме за победниците и нивните сладки маки, да се сврнеме на губитниците на овие избори, а тоа се недвосмислено СДСМ и ДУИ. Ајде со СДСМ да почнеме. Па видите, СДСМ генерално некои од тие причини ги напоменавме, таа сервилност, да кажеме, кон албанскиот фактор, некои објективни околности, како короната, светската економска криза, меѓутоа и корупцијата и во своите редови, во владените редови, не само партиските, и сето тоа, јас би како пиедестал, како капак на сето тоа, би го ставил тој неуспех да се издвои таа правда, или тој нема правда, нема мир, односно, вие во 7 годишно владење да не успеете да уапсите еден од овие ликови кои го направи тоа што го направи, не само да не успеете туку да шурувате со нив, мислам дека... казната и мала која добија во однос на тој дел. Е сега, оно што е поважно, не е важно толку каде сгрешиле, колку што е важно како ќе одат понатаму. А тоа е, нели, бирање на ново раководство, на нов лидер и сето тоа. И сметам дека кој да дојде во моментов лидер, ќе има една тешка задача, бидејќи ќе трпи одредени порези кои ќе следат благодарение на бранот кој ќе следи во предсем на локалните избори. Значи, сега најдобриот лидер во светот да го поставите на... парламентарни избори. Да. Освен ако нешто крупно не се случи. Сега и најдобриот политичар да го ставите да биде лидер на Социјалдемократскиот сојуз, голема вероятност е дека ќе губи на наредниве локални па и парламентарни избори, така што тоа е едната проблематика со која ќе се носи следниот лидер. Втората е а дали ќе извлечат пауката, односно ова што го зборуваме. Ако гледате кој е победник на овие избори, за мене се знам и Левица, бидејќи процентот на нивното кревање е огромен. А сега, зошто тие партии се креваат? Од проста причина што одат на таа антиестаблишмент нота, значи нудат нешто од кој нели гласачите се заморени, и второ, фаќаат практични, тангираат практични проблеми на општеството. Значи, не ги замајуваат дали до 2030 година ќе влеземе. Тоа е веќе, со такви тези вие го провоцирате народот. Да, истото го прави и ВМРО ДПМН, кога вели дека ние нема користиме Северно. Тоа е манипулација на двете најголеми партии, за да ги избегнат суштинските проблеми на општеството. Значи, тука треба некаде СДСМ да го бара своето чаре, да речеме, за да се издигне таму каде што треба да биде. Едно време важеше за интелектуална партија. За жал морам да кажам дека во изминативе 7 години имаше отредени не медиокритети, ама ликови кои не би доликувале на таква партија. И... кои ги немаше во партијата пред 10 години. Абсолютно. Не беа ни во петиот ешалон. Ја би рекол, дури СДСМ кога издвојуваше катастрофални резултати со еден друг тим за овие последниве беа Хенри Кисинџер во политиката, но тоа е некоја друга тема. И третата проблематика за Социјалдемократскиот сојуз е лидерот. Пирањето на лидерот во овој момент, тоа што се зборува во јавноста, не би аргументирало околу нивните капацитети, затоа може да останеме, нели, уште една емисија, меѓутоа, доколку сте биле дел од екипажот на бродот кој потонал, тешко ќе може да излезете пред јавноста. Да излезете пред се вашето гласачко тело и да понудите нешто ново. И јас сум искрено фрапиран од една неформална работа во оваа држава, тоа има секоја партија, дека лидерот мора да дојде од членството на таа партија и да се борел, не знам си какви канали и чекори во кариерата. Тоа е
безобразната теза која сум ја слушнал во нашата политика, апсолут. Мисли, дека значи, треба, да може некој од надвор да дојде? Не мора да е надвор од партијата, може да дојде. Не мора да е... Зашто да тој се борел? Таа партија не е фирма. Значи, ако имате квалитетен човек и може да предводи таа партија... Цената ни е што лепат плакати. Значи, тоа е... Нели, меритократијата по која вие би можеле да станете лидер, путри премиер. Тоа е најголемата заблуда и се додека така размислуваат партиите, конкретно Социјалдемократскиот сојуз, тешко ни подобро излезете и кажете, луѓе, ние едноставно сакаме некој од нас да биде. Во партијава сме толку и толку години. Меѓутоа да продавате идеи и тези дека тоа треба така да биде мора, апсолутно никаде, нити треба, нити мора. Во ниједна држава во светот не мора лидерот на партија или премиер да или бил... кандидат за некоја висока функција. Абсолютно. Да биде. Дури мислам во наше општество дека најпаметно да е обратно. Да луѓето не се бореле, да немаат политички и партиски товар за да се изборат да бидат лидери на некаква партија. Јас не велам да се елиминираат тие луѓе, меѓутоа отворете ги вратите за некои експерти, за некои луѓе од приватен сектор, новинари. Ете, тие не биле во партија, не е поле. Има многу новинари кои... Okay, не е тоа баш популарна опција. Вред меѓу другите сектори тие. Да. Меѓутоа има тука, отворете ги вратите. Тоа е реформирање на партија. Тоа е нудење на нешто ново. Па и да сгрешите, ги кажете, тоа е што па, толку многу луѓе што били членувале на таа партија низ годините, па каде ви идеологијата на крајот на денот? Ајде на таа тема да збориме. Така, значи... Значи, државотворната СДСМ, мислам дека ја загуби душата која го укина Асном од уставот. Кој се откаже од Асном сега. Вероятно, да. Може би оваа власт сега нема проблем со тоа, но СДСМ не би смејала да има така проблем со Асном. Не? Така, така. Да. Дуј, тие најавува големи проблеми доколку не бидат во власта, но сега гледаме како се помирија. Да, дека ќе има некои изолирани инциденти, многу можно и да има. Меѓутоа, партија која има огромно членство, која е вработила и превработила во јавната администрација, на тие луѓе им облекла кондури, ги донела во град, им дала плата и сега кој ќе фаќа пушка, кој ќе облака, нели си? Не, мислам, не е моментот веќе тој. Не се облекува чизма која се носи Маноло Бланик, нели? Така е, кога човек има плата, вози автомобил, деца вам учат му работа, не е моментот за тоа. Ако на некој во моментов нема одговора тоа, тоа е Дуј, па и Бреколи останатите албански партии, бидејќи во моментов албанците живеат многу подобро тоа што било во минатото, пред да нели се случи тоа што се случи. Така да мислам дека особено веќе некој за Али Ахмети во албанскиот дел да крене, нели ова, тоа може да се случи единствено за овие што многу керувале од неговото владење, па сега им смета да живеат вака полукриминални слоеви. Така што нема таков моментум на страна тоа што сме членка на НАТО и раководени на некој начин во нашиот суверенитет и од големите сили, сметам дека не е таков моментот за такво нешто, така да би си пукал во нога дури доколку посегне по такви некои инциденти. Ништо добро. Што кај ни сега ќе дојде ново раководство, може ли тоа без Али Ахмети да функционира? Може ли се замисли Дуј без Ахмети? Јас мислам дека нема да дојде до ново раководство, може да има некое симболично повлекување на Али Ахмети, меѓутоа тоа би било, нели, за пред народ. Некое си како да кажам, Потемкинова фасада на таа партија. И сметам дека рано е за такво нешто. За вие да направите реформа во една партија ви треба доста да сте созреани во тој дел и вие и вашите гласачи. Тешко е тој кај македонските партии, збориме тоа да биде суштински, практично, да нема никаков товар. И мислам дека нема да дојде до такво нешто, но ќе бидат на нишан, да речеме, гледани Влен, особено во дело дали ќе испорача Влен уставни измени, како ќе го сервира владењето на ВМРО ДПМН према албанците во држава. Значи, ќе бидат интересна опозиција, можеби не толку во парламентот, колку во јавноста и со изјавите во делот на притисокот кон Влен. Еве, падна, дојдовте вие, што направивте? Така што тоа е едната работа и втората, ќе го искористат, можеби тој судир на суети што го наговествувам во Влен, нели да провоцираат што се вели за да дојдат повторно на власт. А не е ова крај на Дуј. Дуј повторно ќе доаѓа на власт, повторно ќе има гласачи. За волја на вистината, знак, голем знак прашање дали се губитници нови избори кога би изборили. Не се ова влава сега. Да, практично. Има 19 мандати, ама 9 не се нивни. Така, од 18
9 несели, така, ќе остане само со 9 претеника. Не е тоа многу? Па и не е многу. Се согласувам дека не е многу, но многу е нивното владење, ги строшија, горе-доле сите аргументи и нели, муниција со која можеше да се покажат, така што време е малце... Мислам дека добро ќе им дојде, искрено, политички кажано, добро ќе им дојде малку опозиција за да повторно се кренат. Доколку повторно влезеа во власт, само ќе тонеа како партија. На следните избори уште помалку, мислам дека претеници ќе добијаат. Така што е, колку и да звучи ова чудно, добро за нив како партија. Ајде уште едно кратко прашање. Има ли Македонија воопшто шанса во овој момент во една крајно комплицирана меѓународна глобална состојба во кој нели секој ден се најава некаква голема апокалиптична војна на големите нуклеарни сили? Ние не сме ни близо тоа, но сме дел од НАТО, сме сепак дел од некој блок, па може би не би били заставени. Има ли воопшто шанса за развој, за економски развој, за демократски развој, за правосуден никаков? Сметам дека во овие моменти Македонија како некој скоро и небитен фактор на светската сцена би требало да биде пред се воздржана во одредени одлуки кои ги носи од тоа како ќе се однесува. Да, за жал не, бидејќи едноставно бодете очи, а не сте фактор во една тешка во еден тежок контекст на геополитиката и сметам дека во најмала рака треба сме воздржани и тоа така да ги искористиме. Воздржаноста на политиката во Македонија во наредниот период може да обезбеди одреден економски па би рекол социјален раст, ајде. Затоа што овие ексцеси од типот да прекосите на преспанскиот договор, да гласате за Сребреници, да се карате со комши... Со Русија, со Кина... Да, не ви треба. Нема никаков бенефит. На цела мака уште тоа ни треба, а при тоа што и да направиме, дали ќе гласаме за, против или нема да... Не бит. Неважно. Затоа сметам дека е многу мудро некојаш да молчите во пред се во дипломатијата за да извлечете нешто. Ако успее ВМРО-ДПМНЕ и новата власт да добие некаков економски бенефит за возврат да ги изгласа промените, тоа би било уште подобро, наместо некакво одложено дејство, туку некакви директни, да кажеме, директна помош, ајде, така ќе се изразам, во економска смисла, финансиска, за да ги изгласаат промените, бидејќи вака или онака, јас се уште стојам на тезата дека уставните промени ќе поминат. Народ, вели дека умниот и кога молчи, умно молчи. Може би тоа е порака, така, да. Треба да призне. Ранджелович, многу ви благодарам за ова гостување. Се радам дека брзо време повторно ќе видиме. Благодарам и ви очекувам наскоро повторно се видиме. Почитувани гледачи, ви останете со Слободен печат, следува наредниот гостин.